Над 400 граѓани ќе присуствуваат на преостанатите два натпревари на македонската кошаркарска репрезентација на Европското првенство во Литванија. Аранжманите се организирани од страна на Владата на Република Македонија во соработка со неколку успешни приватни и државни компании, изјави денес портпаролот на владата Мартин Мартиновски. Организираниот аранжман опфаќа бесплатен авионски превоз, бесплатно хотелско сместување, бесплатни влезници за денешниот натпревар со Шпанија, како и автобуски превоз во Литванија, како и билети за следниот натпревар на нашата репрезентација која ќе се одигра во недела. Овој аранжман е резултат на соработката на Владата на Република Македонија со Кошаркарската федерација на Македонија и повеќе успешни компании од Македонија. Организирани се три чартер лета кои што денеска одат за Литванија. Нивното враќање е планирано за во недела после последниот натпревар на кошаркарската репрезентација на Македонија. Трошоците за билетите за двата натпревари, за чартер летовите, автобускиот превоз во Литванија, како и дводневното хотелско сместување го покриваат приватните компании Алкалоид, Тинекс, Гранит, Бетон, Макоил, Пелистер, Зегин, Пелистерка и Прилепска пивара, како и државните компании Елем и МЕПСО. Од името на владата Мартиновски упати јавна благодарност до овие компании кои покажаа исклучителна свест и голема општествена одговорност во моментот во кој што сите граѓани на Македонија неизмерно се радуваат. Во однос на подготовката на списоците, владиниот портпарол нагласи дека и покрај ограничените можности се одело до премисата да се даде примат на што е можно поширок круг граѓани, при што максимално се внимавало на тоа во групата да нема државни функционери. За Литванија заминати се истакнати спортисти, членови на навивачки групи од повеќе градови на Македонија, истакнати претставници од естрадата и уметноста, како и претставници на медиумите во земјава. 100 граѓани беа избрани преку случаен избор и систем на лотарија преку синоќешното извлекување што се одржа на Македонската телевизија. Според владата, овој исчекор е значајна придобивка кој ќе биде од големо значење на македонските кошаркари. Into the corner to Jasaitis. He misses, and Peruancic gets the rebound. And Lithuania have crashed out of the tournament. The Macedonians have shocked the